На секои 2 метра дупки и распукан асфалт. На која коловозна лента и да возиш, никако не можеш да ги избегнеш дупките на магистралниот пат Кичево-Битола. Во најлоша состојба е делот кога почнуваат селата на општина Демир Хисар, па затоа локалното население излезе на протест, блокирајќи го патниот правец 2 часа. Не дозволуваа да помине ниту едно возило, освен брзата помош. Луѓето ги спокршија своите возила, велат демонстрантите, видно изреволтирани. На протестот ги поканиле министерот Благој Бочварски и директорот на јавното предпријатие за државни патишта Ејуб Рустеми, со цел, како што велат, одблизу да видат во каква состојба е патот, но тие не се озваа на поканата. Патов го гледате каков е. Самите дупки зборуваат, тој е уништен веќе, од 71-72 година е граден, и до сега само се крпат дупки, и тоа не е квалитетно. И луѓето ги скршија колите. Постои одреден гнев меѓу луѓето. Од властите нема доволно слух. Ние си малку се мајтапиме во југозападната Македонија. Значи, навистина сме западнати. И никој не обрнува внимание како живе овој народ и како ги го решава проблемот со возење, да не удри во некоја дупка. Демонстрантите велат дека патот е изграден пред 50-ина години, уште во времето на поранешна Југославија. Втор протест овој, да се надеваме да немат поче. Еве за денеска ги повикавме надлежните, министерот, директорот на патишта, ама не верувам дека ќе дојдат. Иначе јас имав 20 години кога се почна се гради патов. Сега имам 72. Значи, математиката 52 години. Нема ништо чепнато. Плюс тоа се градеше со неквалитетен црпеа песок од реката од Црна. Тоа немаше и каменоломи така. И затоа до овај ред дојде. Така ги полнат секој месец. Еден месец трае тоа толку. Жителите најавија дека со протестот ќе продолжат и во наредните денови, а во меѓувреме неколку камиони излегоа на терен и ги пополнија најголемите дупки со асфалт. Во 2020 година тогашниот директор на јавното предпријатие за државни патишта Зоран Китанов вети дека за една година ќе бидат реконструирани 300 километри пат во западниот дел на земјата, меѓу кои и магистралата Битола-Кичево, но од ветените 300 беа изградени 25 километри. Минатата година ТВ 21 побара став од директорот на предпријатието Ејуб Рустеми, кој рече дека овие патишта се во фаза на проектирање и дека се очекува да бидат санирани во 2022 година.